Медоносни садници и благослов за родна година. Пчеларите во Македонска Каменица денеска го одбележаа својот патрон, Свети Харалампиј, и побараа благослов и полни кошници со мед оваа година. Пчеларското здружение Екокам Мед со средства од општината денеска и подели садници на пчеларите. Секој ќе добие медоносни дрвца софора јапоника и еводија, дрвца кои што цветаат во јули и август, кога другата вегетација е при крај со нивното цветање. Така, со овие садници кои ќе ги засадат во своите пчеларници, ќе го збогатат медоносното, ќе ги зголемат приносите на мед, така што и во месеците кога нема други приноси на мед, со засадувањето на овие садници, тоа пчеларите од Македонска Каменица ќе го имаат. Знаеме што значи медот и редовното конзумирање, а и пласманот на медот на широкиот пазар, што значи за здравјето на луѓето. Поддршката е несебична, ќе ја имате и понатаму, како што спомна претседателот на Здружението, и јас од тука и претседателот и вас ве поттикнуваме и во рамки на Здружението да правите проекти, ние ќе ви помогнеме и околу апликации, учества. Со ова тамошните пчелари очекуваат унапредување на пчеларството во овој крај, а тоа значи производство на квалитетен мед, но инвестиции во нови техники и размена на искуства. Она кон што се стремат членовите на ова пчеларско здружение е да почнат да произведуваат матичен млеч и да собираат пчелин отров, за кој велат дека е поскап од злато. Претпоставувам дека во наредните години ќе почнеме да ги купуваме самите инструменти со индуктивна струја, за да можеме да го вадиме пчелиниот отров, кој е кажано дека е поскап од 1 кило пчелин отров е поскап од кило злато. Пчеларите очекуваат добра година и брендирање на каменичкиот мед, кој далеку е познат по својот квалитет. Просечна родна година за нив е кога ќе извадат до 40 килограми мед, нешто што последниве две години, поради невременските неприлики, го нема, но пчеларството е исплатлива професија или хоби, кој како милува, велат пчеларите. За оваа година, нормално, надаме се на подобро секој пат, па ќе видиме што да даде до Боже. У добра година повеќе од 40 кила. 40 кила мед. Да. Што е сосема задоволително. Што е добро, да, да. И имам го повеќе пати, значи повеќе пати имам добиен таков резултат. Мада оваа ланската година и поланската не мога да кажам. Пчеларското здружение Екокам Мед од Македонска Каменица брои околу 60 членови. Годинава за реализација на проектите и развој на пчеларството доби поддршка од општината. Од буџетот предвидени се 200.000 денари за проекти со кои пчеларите ќе ги зголемат пчелните семејства, за едукација, но и за посета на пчеларници надвор од Македонска Каменица, со што пчеларите ќе може да остварат контакти и разменат искуства со пчеларите и од другите региони.